Пипер, карфиол, корнишони и се она што може да се стави во тегла и денес на пазарот одеше добро. Па денеска добро е, малку подобро од минатата недела. Времето е добро, цените се добри, пипера и варскио, краставичките малите, тоа, да, за земница. Се она што беше понудено имаше и кој да го купи. Задоволни покрај продавачите беа и купувачите. И тие дома си заминаа со полни кеси. Со најдеме се си купиме. Кномици си купи, пипер, джинки си купиме. Има за секој, за секва клас се има. От се по нешто. Карафиол, моркови, банани. Цените на производите се движаа во следните рамки. Карфиол 60 денари, моркови 40, корнишони од 30 до 35 за килограм, модриот патлиџан 10 денари парче, зелка 15, прас 30, круши 50, јаболки 30 и лимони 120 денари за килограм.